Целта на овие соседски патрули е преку една уште поинтензивна комуникација и соработка со локалното население да се обидеме да ја зголемиме ефикасноста во решавањето на локалните проблеми што се поврзани со работењето на Министерството за внатрешни работи. Наша интенција е буквално секаде во Република Македонија да имаме еден ваков тип на покриеност на подрачјето, бидејќи факт е дека е неизводливо и невозможно во секое населено место да има полициска станица. Јас не би сакал убиството да го врзувам со овие ситуации. Убиството е посебен случај и Министерството за внатрешни работи и исленните органи тоа секако ќе дадат прав одговор за таа ситуација и не би сакал тоа да се поврзува со ова што денеска се случува. Мислам дека надлишните органи тоа веќе се во фаза на расчистување. Ова е посебен елемент, посебна тежина има затоа што се комуницира и контактираат самите граѓани и информациите кои ќе ги дадат самите граѓани, тоа се прашањата кои треба да ги решава Министерството за внатрешни работи, полициската станица и јас како градоначалник на општината Ѓорче Петров.